организатори на оваа научна конференција, почитувани пријатели, дами и господа. Најнапред би сакал да ја искажам својата благодарност и задоволство од укажаната чест, не само да бидам дел од оваа денешна научно-експертска конференција посветена на безбедноста, туку и за можноста да се обратам пред овој за мене импозантен собир на луѓе, познавачи на сите аспекти од безбедносната проблематика. Особено радува фактот што оваа конференција се случува во организација на невладини асоцијации на граѓани, кои што на еден или на друг начин дале силен допринос во градењето на безбедносните системи и концепти во годините на македонската независност и самостојност, експерти, поранешни колеги, професионалци во своите области, кои што еве и денес, се чини, со несмален жар продолжуваат со својот личен, стручен ангажман да контрибуираат во насока на носење или воспоставување на што поквалитетни проекти, идеи и решенија во сферата на безбедноста. Доколку ја следиме општествената историчност, мислам дека нема да погрешиме ако кажеме дека развојот на широкиот безбедносен сегмент со сите негови аспекти, како во поглед на системската негова поставеност, така и во поглед на безбедносните предизвици, е практично право пропорционален со интензитетот и динамиката на општествениот, па дури ако сакате и цивилизацискиот развој. Како што се јавуваат новите општествени, политички, геостратешки доктрини и трендови, во иста мера се јавуваат и нови безбедносни согледувања, потреби, но и закони. Настаните и собитијата денес на почетокот на 21-виот век, во оваа ера на така наречена глобализма, не само што ја потврдуваат, така би ја нарекол, динамичната меѓузависност на предизвиците и одговорите кон нив, туку истовремено од сите општествени чинители нужно бараат континуирано следење и изнаоѓање на нови концепти во сферата на внатрешната, регионалната и колективната безбедност. Дотолку повеќе што е очигледно дека светот денес повторно се наоѓа пред ново глобално и крајно сериозно геополитичко расплеќање, со сите евидентни економски, социјални, културни, цивилизациски и конечно безбедносни импликации. Нема да се погреши ако се каже дека никогаш претходно квантумот, видовите, формите на закани по внатрешната и колективната безбедност не биле на толку високо ниво, како што е тоа случај во актуелниот момент. Оттаму совршено е јасно дека секое општество е обврзано, односно има примарна должност да ги искористи сите своји капацитети и потенцијали во постојано опсервирање, развој и надградување на системите и концептите на безбедност, соодветно на разнообразноста и можните реперкусии од безбедносните предизвици, што впрочем сосема точно се детектирани и во тематската експликација на денешнава научно-експертска конференција. Токму во тој контекст ја гледам целисходноста на овој денешен стручно-експертски форум, со искрено очекување дека ќе бидат презентирани не само нови перцепции за состојбите и заканите во безбедносната сфера, туку и нови идеи и предлози кои што ќе можат да најдат свое место во концептот на внатрешната, но и на надворешната безбедност. На крајот, дозволете ми уште еднаш да се заблагодарам на организаторите на конференцијата, да посакам плодни, квалитетни дискусии и секако да произлезат нови идеи кои ќе помогнат на Македонија, на регионот и генерално на светот. Благодарам.